Два нови кружни текови ќе се градат на булеварот Гоце Делчев во Штип. Со ова сообраќајно решение, општината планира да ја подобри безбедноста во сообраќајот и да ја растерети од сообраќај и возила оваа фреквентна улица, најавија од ИСР. Кружните текови ќе се градат на две локации, а исто и како кружниот тек на крстосницата Дуиле, хортикултурно ќе се уреди. Ќе направиме уште два кружни тека, еден кружен тек ќе направиме кај Мал одмор, друг кружен тек ќе направиме кај средното електроучилиште, така да нема да застанеме овде. Хортикултурно како јавно претпријатие го средивме овој кружен тек, исто така ќе бидат средени и тие кружни текови кои што ќе бидат направени, се со цел да бидат безбедни нашите граѓани и да имаме еден убав и пристоен град. Лани општината на крстосницата Дуиле, која долго време се сметаше за црна точка во сообраќајот, изгради кружен тек. Се подобри безбедноста во сообраќајот. И со овие две решенија на булеварот Гоце Делчев се очекува да се намалат сообраќајните несреќи, бидејќи оваа улица од сообраќаен аспект е оценета како ризична и фреквентна, бидејќи го поврзува центарот со индустрискиот дел на градот. Најзагрозени досега беа пешаците со оглед на тоа дека на овој дел од градот се наоѓа Средното машинско училиште, факултети на Штипскиот универзитет и најголем дел од стопанските капацитети, од кои најмногу конфекции.